Свесен ли си за разочараноста на голем дел од граѓанството, што се разбира својот пик, врв го доживеа на последните парламентарни избори, од власта на СДС? Апсолутно. Полека на некој начин се консолидира, колку и ние тој процес да кажуваме дека е завршен и дека сме го завршиле како раководство на партијата, се консолидира партијата, членовите се враќаат, значи сето тоа само со континуирана работа. Многу често ја употребувавме таа флоскула, ги научивме грешките на минатото, сега треба да почнеме стварно да го применуваме тоа. Дел од луѓето се од некои клиентелистички побуди разочарани, но има и дел од луѓето кои што само сакаат да направат муабет, да бидат испочитувани, да се седне со нив, да не го осетат јазот помеѓу раководството, помеѓу централата и општинските организации. Раководството и централата да почне да ги црпи информациите доле од терен, од општинските организации, од местните организации, бидејќи тие се луѓето кои што секој ден се во автобус, на пазар, во такси, на фризер, ги слушаат коментарите и од таму треба да ги црпиме политиките и решенијата.